и додека здравствените власти тврдат дека во земјава недостасуваат околу 600 лекари, трендот на иселување на луѓето во бели мантели во странство не запира. Покрај Германија, на младите лекари сега им се отвара нова можност, а тоа е Италија, која после 2020 година ќе има потреба од околу 25.000 лекари и 100.000 медицински сестри и друг среден персонал, вели за гласот на Америка Мухамед Асани од лекарската комора. Загрижувачки се и бројките на лекари која напуштале земјава само минатата година. Ние како лекарска комора располагаме со број на нови лекари во годината од 280 до 300 нови лиценцирани лекари, а од ними имаме информации дека 180 до сега побарале документ да си заминуват низ Европа, а углавно во Германија во момент. А за средниот персонал тука немаме шифри, тоа е огромна бројка што си заминуваат. Во меѓувреме се повеќе македонски болници се соочуваат со сериозен недостаток на кадар, фалат анестезиолози, гинеколози, педијатри, хирурзи и други. Тука треба да се работи повеќе, затоа што навистина ни требаат кадри за да не остане хирушкото одделение на тие доктори кои што се сега, а да немаме подмладо кои што ќе не наследат во нашата работа. Асани од лекарската комора додава дека државата треба да го следи примерот на Романија како позитивен пример во регионот која почнала да си ги враќа лекарите дома. Едино што ги враќат е високите плати што им нудат на лекарите во Романија. Значи тоа е истото може и кај нас да го спречи овој тренд на бегање на млади кадри. Заменик министерот за здравство Асим Муса вели дека имаат план како сегашната состојба да се подобри. Прва мерка беше плаќање на дополнителната работа, па потоа следуваше овај покачување на платите и мислам дека ова е во главном и главна мерка која би делувала, значи влијаела да лекарите да не одат. Министерот за здравство Венко Филипчин одамна изјави дека само во текот на минатата година биле вработени 3200 лица, најмногу лекари и медицински сестри. Рече дека во иднина секој млад лекар кој ќе добие лиценца за работа, автоматски ќе биде примена платена позиција во здравствениот сектор во рамките на системот на примарна здравствена заштита. Од Охрид, гласот на Америка, Мики Трајковски.